За разлика од минатиот петок, овој пазарен ден во Штип беше многу подобар, барем кога во прашање е прометот. Пролетните градинарски култури ги намамија штипјани да купуваат малку повеќе од вообичаено, а поради сезоната на настинки, сѐ уште многу барано е и овошјето. Вака, денеска можеме да се пофалиме, добро, има за сега излез, имаат луѓето, побаруваат најмногу овошје, сѐ уште актуелно јужното овошје, и имаме патлиџани, краставици, наше производство веќе, струмичко, така да луѓето се задоволни од она што го зимаат. Цените, како и минатиот петок, без многу промени, што исто така влијаеше на потрошувачката. Тука некаде добри се. Добар, супер е. Према сезоната, цените се одлични. Не, исти се си цените, меѓутоа кој колку има, толку ќе купи, сине. Обично зеленчуци. Пролетно време, зелено јадење. Тоа. А еве по колку денес се продаваа најбараните производи. Зелката, 15 денари за килограм, марулата од 10 до 20 денари парче, цвекло, 30 денари за килограм, морков, 30 денари, краставици од 60 до 90 денари, домати, 80 денари, јаболки, 40 денари, мандарини, 70, протокали, 40 до 50 денари.